Star drugaru, zapirat ćeš na krvta. Jaske se.
završen solo, da. A ja se pak se dvomom da li da... Ne, dobro. Dobro, tu kad ste, tu kad su. Znači, vreme završih sola, a ja se pak se dvoma da li da... Oh, završen. Bože, koliko su umore. Da li nekogaš si mi gdje video oči? Nikogaš nisi se obidel do neka spija, da mi gi trgneš očilata za da mi gi vidiš očite. Da ti gi podignam očnite kapace. E baš! Pokažam te novive i gledam s osema se pokrije. Časom, koliko ti čera u ova vreme? Denes šustno, pomalo, šutno. Ne, ne, možda.
5 плачев да ми купиш еден, ти тогаш ми рече да се носам по ѓаволите. Е, сега нема ние. И ти секогаш одиш, пееш. А, не, колегогаш, и на кој? Заборавила. Нема повеќе природа. Како? Па ние више ве сменуваме. Ја губиме косата, нашата свежест, нашите идеали. Тогаш, се уште не не заборавила. Ко ти радиш дека нема? Гетри.
Τζόρμα. Νέστο. Dobra. Gubi si. Mislim da je rekao da si odiš. Srce!
hoćeš iš pred mesi za njiš? Nećam! Kade? Hrbot. Protrla je to od kantata. No, mene ne svrbi ponisko, boš u kine. Ma kaj imaš suplina? Ne sakaš. Čira me počeš im u dva mesi. Čira, čira. Bože mi je nekoja benička! Što je? Benička je, benička, benička. Što mu sad čira? Da, ništa ne znači. Sakaš da ti go raskažem, Vicel? Ne, zašto? Nemoj, ne, smiješ. Ne, smiješ. Ko, da ti go raskažem, misle, ki umreš od smija? Veše to ne zena takova, jedno aprilsko popladne. Ko vezla od mene se to kajče. A tem pre to se venča. Se venča, ne. Ti me tako smijate s popladne, što ki se preote, ne. Se smijem zato što tem srećna. Se smiješ zaradi moje tvice. Srećna. I sega se smiješ, kore ti go kažu. Jezero to beše dugo, dlaboko. Dlaboko. A dno to možeše da se vidi. Taka bilo. Taka čisto. Ajde tak da ti go kažem. Taka bilo. Jede na Ljubičanice. Sakaj ki pred novogodišnjite praznici da se podnovi so jedin čift šareni pantalon i otišao kaj krojača. И му кажал што се. А овој му взел мерка и му рекол. Тоа се, господине. Дојдете за 4 дена и вашите панталони ќе бидат готови. За 4 дена? Жал ми е, господине, но ќе можете да дојдете за една недела. Ние сгрешив задницата. За една недела? Ужасно ми е жал, господине, но ќе морате да дојдете за 10 дена. Ми ја сгреши предниот дел меѓу нозете. За 10 дена? Страшно ми е жал, господине, но ќе морате да дојдете за 15 дена. Погрешно се вклопи целиот шлиц. Да скратам. И да скратам. А сега кројачот би сгрешил дупките од копчињата за шлицот. Е, мајкоре, ќе молите! За 6 дена, мајкоре! За само 6 дена! Господ го создал светот! Да, мајкоре, светот! А вие не сте во состеба за 3 месеци да сошиете еден чиф мочани панталони! Да, господине, почитувам, мил мој господ. Погледнахте го овој свет. А погледнете и моите панталони. Поведи ме во парк, поведи ме.
се тркала велосипед. Ей, што стана со твојот велосипед? Не, да, јас немам велосипед. Е, возмо. Што стана со твојот велосипед? Ви имаше велосипед и јас плачам. Не, гигалкаш, гигалкаш, зидовите. Нема ни еден. Гигалкаш ли зидовите? Гигалкаш. Лажеш! Погледни го.
ще го знаехме. Нема галеби? Галеби? А бранови, како се брановите? Брановите? О! Пе, бе, лум, ан, сонцето. Нула. На тоа сега би требало да заводи зирни, зирни бати. Нема, нема сонце, не. Значи дека е мрак, значи дека е мрак. Не, не, не. Што е? Па како е тоа време? Како е тоа што време? Сиво, грам, сиво, грам, сиво, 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 грам. Видиш сиво, ако добро те слушам. Лишко ја, манно, сиво, грам. Дрно, рик, дрно, пола, од пола до пола, сиво, манно, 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 сиво, грам, манно, манно, сиво, грам, грам, лишко ја, оте мате овеш. Не стои тука, кажеш на мене. Како мене, таа разлика, што нема да има никој крај тебе.
Има едно нещо, що го забораваш. Не можеш. Защо не ме цвикаш? Къде от тях комбинацията за отваряне на брадата шпайца? Ако ми метиш, нека ти я ликвидираш. Аз не би го да те ликвидирам! А дали се секираш како дойде дома? Не. Бев мощен е мал, така ти не беше. Седи още татко ти. Истиот отговор. До сега милион пати си ми ги бъдам тия прашен. Аз ти старите добри прашен. А тоа јас ти бев татко. Да. Мојата куќа ти беше дом. Да, беше. Да не беше јас, никаде татко, да не беше хам, никаде дом. Да не беше хам. Ке те оставам! Еще много драка.
se potrude. Che tosta? Laura! Come che misliš da me ostaviš? Kako ja to njego znam? Pa jednostavno. Ti mi firnuvaš i ako ja se dotrašam, da će ti sam te ostavio? Da. No kako ke znam neka ležiš tamo? Mrtov? Da, u kujnata. Pa porano ili podostavi, počnem da trujem. Ti ušte se ga truješ. Cela ta kuća truje na trupovi. Cela ta, selen! Cela ta! Neka odim sirenata bez toga! Ispadneš ti. Čekaj, dobro, aha, pol
чест. Два. Еден. Еден за мен, еден. Еден. Ајде да тоа ми е мој еден. Еден. Ту. Thank you.
išel bonbon. Nema! Кого бараше, кога беше малечок и кога ќе се уплаше от темницата? Майка ти е? Е, не. Не, не. А јас те носех. Бо, и да речната соба. Само за да не те слушат, да може мирно да си спиел. Ти плачеш. А јас си спиел. Красно. Како топ. Ти ме будеше само и само за да може да те слушам. А јас не те слушам. И кога ти ме перестоја да надеш. Дела. Нела. Thank you.
pomognam, da ga spasam. Sakaj go bližnji od svoj, kako sebe, sami od tim mene. Krajate go sami od početka. Sebe prodolžuješ. Evo sam je početok, a ti se prodolžuješ. Come on.
Ти я видел никъде моята скаличка? Ах, е, их, какво малец. Стигнахме до краят.
Ти повеќе не си ми потребен. Лопатката. Се ми лопатката. Земјата изгаснала и ако никогаш не си ја видел да гори. Кога ќе паднам, ќе умрам. Среќа. Да, ништо ме. Јас сум ти благодарен за се што имаш сторено за мене. Извади го шеширот. Нека им е мир и слава на газовите наши. И пак го стави. Избриши ги! Беше празен. Оди, рече птицата, во лисијата има многу деца. На бабрениот смеа. Оди, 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 рече птицата, човековиот род не поднесува повеќе стварност. Она што било и она што ќе биде.
секогаш се во крајот. Томас Елиот. Добро, смотрите на времето е завршено. Представата мора да заврши. А да, да. Дали неговото дете може да биде крај него? Може да погледи? Не ме пуштат, не ме пуштат. Добро, добро. Еве. Значи, па тука ве чекав. Сакаш тоа да цвета покрај тебе, доека ти генеш? Сакаш да ти биде покрај газот? Ти остануваш.